Како сте, бурги, добро дојавте во ново видео. Како што може да видите, најдов еве една игра на интернет и ајде да почнеме да играме. Добро. И се овака. Една нуклеарка сега ќе пуштиме. Ле-ле! Како пука, звукот многу е јак. Овие што ги зимаме како квадратчиња, тие се многу важни, зашто може да се гаѓа и од подалеку. И ете, како што може да видите, дека пак експлодира, има и за повеќе бомби, а овие се опасни. Ево, сега ќе ви покажам. Да почекаме малку. Гледайте сега, гледайте ги ракетиве се. Ајде бе, ракета. Ракети ми изгледа како неќе да полетат. А, ете. Не смеат да ме погодат овие. Опа, двете се. Ева ќе ги срушиме. Ева така. Исто во овој круг не смеам да влезам, затоа што ќе ме пукаете, како што може да видите. Гледайте ги овие бомби. Јаки се. Ај ке пуштиме една нуклеарка. Јако. Охо, бомба. Шести бран. Рекорд ми е... Не знам кој бран. Ева сега ова ќе го вземе. Вака, ај чао. Не сме да не удри ова ракета. Е, овие мора да ја уништиме. Не. Не. Не мој да ме погодиш. Ето. Зафркнахме. Ај се малко овде да средиме. Не. Ај една нуклеарка. И ај чао. Не. Ле, како се спасуваме? Ле, много е опасно. Не! А, сега ништо нямаме, ни нуклеарки, ништо, сега от почетък е просто. Е, вака. Още една сега ме погледа. Ке изгубам играва. Така да треба да пазиме. Ле-ле, уште еднаш. Не. Да ставиме една нуклеарка или не? Ајде да не ги трошиме, затоа што не имаме.
Не. Трябва да пазам тук. Да не ме поведи. Ова игра може да инсталирате, ако сакате. Я има на Google Play Store. Atomic Bomb се вика. Ето тук нуклеарка. Не. О, за малко. Леле. Не. Десети Брансон, а колко е тежко. Я ова съм стигнал до 20 и не знам како издържа. Играва како и да е. Ако сакате още да снимам, пишете ми в коментари, ако не ке я бришам от телефона. И пишете ми исто така коя игра и какви ви да сакате да снимам, што да снимам денојове. Пишете доле во коментари. Леле, како се спасивме. Е, сега имаме по два. Ете, може по две да пукаме. Леле, не. Е, добро. Уу, 12-ти бран. Тежко е. Не. Не, изгубивме. Ете така. Сега ќе изиграме уште една кратка партија, па за да не го правиме видео во ептен долго, ќе го завршиме. Ајде почнуваме од почеток. За сега добри сме. Ама ова е прв бран. Додека да стигнеме до 10-ти бран, не, е, тежко е. Уште едно лапо. Сега по три можам да пукам. Е, ове много ме нервираат ракети. А една атомска да им бапнеме са. Ай, чао. Четвърти бран сме. Добри сме за сега. Не, па супер сме. Не, полека. Я овие бомби ги обожавам. Защо може супер. Супер сте загадени, най-лесни са. Може пойте да возила сега яд от еднъж. Хай една нуклеарка. Дай бе пиле. Е атака. Шести бран. Ла-ла. Да пазиме, овие първо да ги струшиме. Дай ваму. Ля-ля. Ова беше близко. Ако сакате некој игра да играм, пишете ми в коментари. Значи, што сакате да ми кажете, пишете у коментари доле. Седми бран сме. Сега сме осми бран. Ла-ла. Thank you.
Ого, как ги средихме. Девети брон. Ла-ла. Не, не, не тоа југа. Не, не тоа југа. Не, не. Ааа. Тешко е. Да признам, тешко е. Ovi možem nekako, ne možem. Da ga slušu. Evo mi ga omiljenite bombi. Evo su omiljenite bombi. Ovo bi še blisko je pten. Dobri smo. Deseti bran, ovo stanuo se poteško i poteško. Што се повеќе и повеќе возила треба да експлодираме и повеќе имаме вакви што пукаат ракети. Не! Добро е. Че и тука шо ги ми дарава? По две бомби. Ти да ни даеш нуклеарка. Следно видео шо ќе ни биде, ќе играме Free Fire. Ако сакате, ставете лайк. Ако не ќете, тогаш пишете у коментари. И така. Ле-ле. А, добро. Не-не-не-не-не. Ле-ле, станува много тешко. 12-ти брат сме. И не имаме нито една нуклеарка. Уи, како не утна. Добро. Леле, ова е многу тешко. Не, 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 не. Добро, се спасивме. Еј, ова баш не требаше. Леле, шо станува? Не! Не, станува многу тешко. 13-ти бран. И тоа беше крајот. Субскрајбнете на мојот канал, лайкнете го видео ако го сакате и ако сакате уште, и пишете во коментари се што сакате да кажете. И ќе се видиме во следно видео.